Дали, кога и зашто ќе одговараат двајцата полицајци за кои во МВР се сомневаат дека побарали и примиле подкуп? Случај за кој завчера осамнаа снимки направени пред 2 години од албанската телевизија Клан. Полицијата вели дека ги собрале доказите, ги суспендирале полицајците и поднеле кривична пријава до обвинителството. Се сомневаат дека овие двајца припадници на МВР го сториле кривичното дело примање подкуп. Извршени се службени разговори со двајцата полициски службеници, обезбедени се потребни докази. Ние имаме контактирано и со службите во Косово и во Албанија, значи соработка имавме и со пограничните служби на овие наши две соседни земји и сите докази се доставени, оние што досега се собрани, до надлежното обвинителство и понатаму надлежното обвинителство одлучува околу мерките што и како ќе се биде преземено во врска со овој случај. Од обвинителството пак тврда дека кривични пријави спратени од МВР не добиле. Кривичните пријави за кои покажувате интерес се уште не се доставени од страна на МВР. По нивното доставување, предметниот обвинител ќе одлучи дали ќе биде отворена истрага, дали предметот ќе се води по скратена или редовна постапка и дали и кои мерки за обезбедување на присуство ќе му предложи на судот. Од обвинителството велат доколку бидат обезбедени цврсти докази, а по завршена истрага, почитувајќи го рокот од 15 дена во кој одбранат има право на увид во доказите, но и да предложи свој, тогаш може да се очекува за брзо обвинителниот акт да биде испратен до надлежниот суд. Раководител на смена на граничниот премин Блаце пред 2 години бил снимен од новинари како зема 120 евро од државјани на Албанија кои ја минуваат границата. Скандалот беше откриен од како бизнисмен кој се занимава со превоз на патници, се пожалил за притисокот што му се врши со барање мито за услуга која треба да биде бесплатна.